Книга на пророк Јона. Повикување и бегство на Јона. Прва глава. Господовото слово му дојде на Јона, синот Аматиев, и му рече: Стани, оди во Нинивија, град голем, и викај против него, зашто нивното зло се воздигна пред моето лице. А Јона стана за да побегне во Тарсис од Господовото присуство. Слезе во Јафа и најде брод што пловеше во Тарсис. Го плати возењето и слегна во него за да отплови со нив во Тарсис, далеко од Господовото присуство. Голема бура на море, но Господ фрли голем ветар на морето и стана голема бура во морето. Та мислеа дека бродот ќе се разбие. Морнарите се сплашија, секој го повика својот бог и за да го олеснат го фрлаа во морето товарот што беше во бродот. Јона пак беше слегол на дното на бродот, легнал и заспал со цврст сон. Заповедникот на бродот му пристапи и рече: Што е со тебе, спанко? Стани и повикај го својот бог. Може би тој бог ќе си спомне за нас, за да не загинеме. Потоа си рекоа едни на други: Ајде да фрлиме жерепки, за да видиме заради кого ни дојде ова зло. Фрлија жерепка и жерепката падна на Јона. Тогаш тие му рекоа: Кажи ни, заради кого ни дојде ова зло? Со каква работа се занимаваш? Од каде доаѓаш, од која земја си и од кој народ? Тој им одговори: Јас сум евреин и се бојам од Господа, небесниот Бог, кој ги направи морето и копното. Мажите се исплашија многу и му рекоа: Што е тоа што го направи? Зашто беа узнале дека тој бега од Господовото присуство, и самиот им го раскажа тоа. Јона фрлен во разбрането море. Тие го прашаа: Што да направиме со тебе за да ни се смири морето? Зашто морето стануваше се побурно. Тој им одговори: Земете ме и фрлете ме во морето, па ќе ви се смири морето, зашто знам дека заради мене се крена на вас оваа голема бура. Но мажите веслаа за да се вратат на копното, но не беа способни, зашто морето се креваше се побесно против нив. Тогаш го повикаа Господа и рекоа: Господи, ти се молиме, не остави да загинеме заради животот на овој човек и не навалувај врз нас невина крв, зашто ти, Господи, си направил како што ти е мило. И го зедоа Јона и го фрлија во морето, и морето престана да бесне. Тогаш мажите се уплашија од Господа со голем страв, та му принесоа жртва на Господа и направија заклетви. Господ беше определил голема риба да го проголта Јона. Јона беше во рибината утроба 3 дни и 3 ноќи. Втора глава. Јонино покаяние и избавување. Тогаш Јона се помоли на Господа, својот Бог, од рибината утроба. Тој рече: Во својата неволја извикав кон Господа, и тој ме послуша. Извикав од утробата на подземјето, и ти ми го чу гласот. Ти ме фрли во длабочината, во срцето на морето, и водата ме обкружи. Сите твои поплави и бранови минаа преку мене. Реков: Отфрлен сум пред твоите очи, но сепак ќе погледам повторно кон твојот свет храм. Водите ме обкружија, дури до душата моја. Бездната ме обколи, тревите ми ја завиткаа главата. Слегов до корењата на планините. Околу мене беа за секогаш земните лостови, но ти извади го од јама мојот живот. О Господи Боже мој! Кога изнемогна душата моја во мене, си спомнав за Господа и мојата молитва влезе при тебе во твојот свет храм. Оние кои се придружуваат кон суетни идоли и оставаат својата добродушност, а јас ќе ти принесам жртва со гласот на фалба. Што се заветував, ќе исполнам. Спасението е од Господа. Тогаш Господ и заповеда на рибата и таа го изблува Јона на копното. Трета глава. Господовото слово му дојде втор пат на Јона и му рече: Стани, оди во Нинивија, голем град, и прогласи ја проповета во него што ќе ти ја речам. Јона стана и отиде во Нинивија, според Господовото слово. Нинивија беше многу голем град, 3 дни одење. Јона, кога почна да влегува во градот, ден одење, проповедајќи велеше: Уште 40 денови и Нинивија ќе биде уништена. И нинивиците поверуваа во Бога. Огласија пост и се облекоа во вреќиште, сите од најголемиот до најмалиот. Словото стигна до царот на Нинивија. Тој стана од престолот, ја соблече плаштеницата од себе, се облече во вреќиште и седна во пепел.
Тогаш, по одредбата на царот и на неговите големци се огласи и се објави во Нинивија. Луѓето и добитокот го ведата и овците да не вкусат ништо, ниту да пасат, ниту да пијат вода, туку и луѓето и добитокот да се покријат со вреќиште, да повикаат силно кон Бога и секој да се одврати од својот лош пат и од насилствата што се во нивните раце. Кој знае, можеби Бог ќе се смилува и ќе се одврати од својот луд гнев за да не загинеме. Бог ги виде нивните дела, дека се обрати од својот лош пат, и Господ се сожали заради несреќата со која им се беше заканил, да ја направи и не ја направи. 4 глава. Тајна на Божјата милост. На Јона му беше многу криво и се налути, и му се помоли на Господа и рече: О Господи, не го зборував ли тоа уште додека бев во својата земја? Затоа сакав да избегам од Тарсис, зашто знаев дека ти си милостив и добар Бог, спор на гнев и богат со милосрдие, и дека се сожалуваш над несреќата. Сега ти се молам, Господи, земи го мојот живот од мене, зашто ми е подобро да умрам, отколку да живеам. Господ одговори: Лутиш ли се со право? Јона излезе од градот и седна на исток од градот, и си направи таму колиба и седна под неа во ладовина, додека не види што ќе стане со градот. А Господ Бог определи една тиква да се издигне над Јона и да му направи сенка на неговата глава, та да го избави од неговата неволја. Јона и се зарадува многу на тиквата, но утре ден, при осамнување, Бог определи црв да ја погрезе тиквата, и таа се исуши. Кога огреа сонцето, Бог определи врел источен ветер и сонцето ја вжештуваше Јонината глава, те сосем се истошти. Посака со сета своја душа да умре и рече: Подобро ми е да умрам, отколку да живеам. И Бог го праша на Јона: Лутиш ли се со право заради тиквата? Тој одговори: Со право сум лут, дури до смрт. Господ му рече: Тебе ти е жал за тиквата околу која не се трудеше, ниту направи да израсте, туку во една ноќ никна и во една ноќ се исуши. А мене да не ми е жал за Нинивија, голем град во кого има повеќе од 120.000 луѓе, кои не знае да ја разликуваат десната рака од левата, а покрај тоа и многу животни.